Толетан GLP-1, вашата природна формула за ефикасно управување со тежината преку контрола на апетитот. Светот денес се соочува со алармантна и досега незабележана епидемија на дебелина, која ја загрозува самата основа на човечката долговечност. Повеќе од една милијарда луѓе на глобално ниво живеат со дебелина, а стапките на дебелина речиси тројно се зголемиле кај жените и четирикратно кај мажите во периодот од 1975 година до 2022 година. Ова драматично зголемување претставува многу повеќе од статистика. Тоа е сигнал на длабока закана врз нашето здравје и директно влијае на нашата долговечност. Последиците се навистина загрижувачки и широко распространети. Дебелината значително го зголемува ризикот од дијабетес тип 2 и кардиоваскуларни заболувања, негативно влијае врз здравјето на коските и репродуктивниот систем, како и го зголемува ризикот од појава на одредени форми на рак. Денес, прекомерната телесна тежина сѐ почесто се разгледува низ призмата на долговечноста, медицинска област која не се стреми само кон подолг, туку и кон поздрав и поквалитетен живот. Целта не е само продолжување на животниот век, туку и зачувување на виталноста, работоспособноста и активниот живот и во подоцнешните години. Епидемијата на дебелина директно ги поткопува темелите на долговечноста, науката за подолг и поздрав живот. Секој вишок килограм претставува дополнителен товар кој води кон забрзано стареење, хронично воспаление и метаболичка дисфункција. Врската е јасна и неоспорна. Дебелината го скратува животниот век и квалитетот на здравјето, одземајќи ни драгоцени години исполнети со енергија, подвижност и самостојност. И сепак, токму во оваа криза, поврзана со прекомерната тежина, се крие и можност. Разбирањето на дебелината како сериозна пречка за долговечноста го менува пристапот од естетска грижа кон суштински животозачувувачки стратегии. Иднината на човековата долговечност зависи од нашата способност да ја надминеме оваа епидемија преку иновативни решенија, промени во животниот стил и нова, силна посветеност на метаболичкото здравје. Столетан GLP-1 е внимателно формулиран и научно базиран 100% природен додаток во исхраната, создаден да ги зголеми нивоата на GLP-1 на природен начин, да го подобри контролирањето на апетитот и да го поттикне ефикасното управување со тежината преку научно потврдени состојки. Зошто да го изберете Столетан GLP-1? GLP-1, или пептид 1 сличен на глукагон, претставува едно од најзначајните откритија во современата метаболичка медицина. Овој хормон, кој природно се создава во нашето тело, го револуционизира нашето разбирање за начинот на кој телото ги регулира нивоата на шеќер во крвта и телесната тежина, отварајќи нови перспективи и надеж за милион луѓе кои се соочуваат со дебелина и метаболички нарушувања. Како GLP-1 ја контролира телесната тежина? GLP-1 делува преку неколку меѓусебно поврзани механизми. Првенствено директно комуницира со хипоталамусот, централниот регулатор на апетитот, со што ја намалува желбата за храна. Истовремено влијае врз мозочните центри што го контролираат чувството на глад преку регулирање на невротрансмитерите и пептидите одговорни за внесот и потрошувачката на енергија. Дополнително, тој го успорува и празнењето на желудникот, овозможувајќи подолго чувство на ситост по оброк. GLP-1 агонистите го стимулираат и панкреасот да лачи инзулин, истовремено потиснувајќи го лачењето на глукагон, со што придонесуваат за контрола на нивото на шеќер во крвта. Ефектите на GLP-1 се протегаат далеку над самото намалување на тежината. GLP-1 рецепторните агонисти ја подобруваат гликемиската контрола преку засилување на секрецијата на инсулин и намалување на глукагонот. Ова двојно дејство помага да се одржат стабилни нивоа на шеќер во крвта и истовремено да се поттикне губење на тежината. Ова го прави Столетан GLP-1 особено корисен за луѓе со дијабетес тип 2, кои истовремено се борат и со контрола на тежината. Наместо традиционални диети или стимуланси, Столетан GLP-1 го зајакнува сопствениот GLP-1 механизам на организмот, истиот кој ја регулира гликемијата, го забавува празнењето на желудникот и испраќа сигнал за ситост до мозокот. Нашата формула не се потпира на стандардни стимуланси или рестриктивни пристапи, туку работи со природните процеси на телото. Преку имитирање и засилување на сопственото производство на GLP-1 нуди поодржлив и физиолошки постабилен пристап за долгорочна контрола на телесната тежина. Основните предности на столетан GLP се поддршка на здрав метаболизам на гликоза и чувствителност на инсулин, поттикнување на постепено и здраво слабеење без брзи диети. Исто така потпомага за намалување на апетитот и поттикнува природна ситост, го поддржува здравото варење на храната и работата на цревата, како и обезбедува постојани нивоа на енергија во текот на целиот ден. Столетан GLP-1 е за секој што бара природно, научно потврдена поддршка за управување со тежината без агресивни стимуланси или екстремни мерки. Сака да го контролира апетитот, има метаболички проблеми и сака да одржува здрав метаболизам на гликоза. Веќе следи програми за здрав начин на живот, сака да ја подобри природната метаболичка функција и е насочен кон долгорочно здравје. Столетан GLP-1 користи состојки од водечки светски лаборатории. Сите компоненти се клинички тестирани и усогласени со современите стандарди за квалитет и безбедност. Ерлим е регистрирана марка на шпанската компанија Зуган и претставува 100% природен екстракт од лимон со бескомпромисна стандардизација на ериоцитрин, исклучително моќен флавоноид од цитрусни плодови, познат по своите бројни здравствени придобивки. Ериоцитринот има силно антивоспалително дејство. Воспалението е природна одбранбена реакција на телото која се манифестира со црвенило, топлина, оток и болка. Акутното воспаление се карактеризира со истекување на плазма и протеини во ткивото и миграција на леукоцити, особено неутрофили. Истражувањата покажуваат дека ериоцитринот делува преку инхибиција на провоспалителните медијатори како ТНФ-алфа, ИЛ-1 бета, ИЛ-6, НКБ и други, а истовремено го зголемува и нивото на супресори на воспалението како ИЛ-10, НРФ2 и други. Покрај антивоспалителните ефекти, ериоцитринот има значајна улога во управување со тежината и метаболичкиот синдром, состојба која го зголемува ризикот од срцеви заболувања, дијабетес и мозочен удар. Диета богата со масти доведува до вишок триглицериди и системска липотоксичност, што ја нарушува функцијата на срцето, црвниот дроб и мускулите. Ериоцитринот го спротивставува овој процес, намалувајќи липидни профили, телесна тежина и биомаркери на воспаление, додека го зголемува ХДЛ холестеролот и антиоксидантните ензими. Метаболизмот на ериоцитринот започнува во дебелото црево, каде што се претвара во ериодиктиол и преку црвниот дроб создава активни метаболити подготвени за биолошка активност. Благодарение на ова, ериоцитринот може да ги спречи ризик факторите на метаболичкиот синдром и хроничните заболувања поврзани со дебелината. Научни истражувања од 1971 година наваму докажуваат дека ериоцитринот природно ги зголемува нивоата на GLP-1 хормонот, кој ја регулира гликемијата и апетитот, што е од големо значење за секој што сака да ги контролира своите нивоа на шеќер во крвта и телесна тежина. Клиничките испитувања покажуваат дека ериоцитринот може за 3 месеци да ги зголеми нивоата на GLP-1 за околу 20%, ја подобрува инсулинската чувствителност, ја намалува серумската гликоза и нивоата на инсулин, го намалува апетитот и поттикнува природна ситост, ги спречува воспаленијата, има антиоксидантна функција, ги намалува триглицеридите, вкупниот холестерол, ја спречува црвнодробната стеатоза и го поддржува кардиоваскуларното и когнитивното здравје. Дополнително, ериоцитринот го подобрува имунолошкиот систем и ја зачувува здравата и сјајна кожа. Каролин е патентирана синергиска формула на француската компанија Нексира, која има над 20-годишно искуство и водечка позиција на пазарот за управување со телесна тежина. Базирана на рогач и нопал, Каролин формулата е специјално создадена за поддршка на GLP-1 рецепторната активност, метаболичката функција и поефикасна контрола на апетитот и ситоста. Ситоста претставува потиснување на гладот и намалување на внесената храна. Овој процес е комплексен и зависи од фактори како количина и фреквенција на оброци, изгледот на храната, анксиозноста и емоционалните состојби. Мозокот добива сигнали од цревата преку невротрансмитери како серотонин, допамин и норепинефрин, но и преку хормони: грелин, кој се лачи кога желудникот е празен и предизвикува глад, и GLP-1, кој се ослободува од тенкото црево по внесување храна, го забавува празнењето на желудникот и го засилува чувството на ситост. Контролата на ситоста е клучна цел за безбедно и ефикасно управување со тежината. Според Scientific Reports, текстурата и вискозитетот на храната се важни фактори за чувството на полност и влијаат врз дневниот внес на калории. Активирањето на ситоста доведува до намалување на количината храна по оброк и намалување на вкупниот дневен калориски внес. Според ин-витро клиничко испитување, каролин покажува супериорност во споредба со дејството на поединечните состојки. Комбинацијата на рогач и нопал создава експоненцијален вискозитет кој придонесува за побрзо чувство на полност. Во првите 15 минути се достигнува 70 проценти од вискозитетниот потенцијал, што оптимизира заситување. По 80 минути вискозитетот постепено се ослободува, овозможувајќи оптимално празнење на желудникот и комфорт. Каролин обезбедува супериорна кинетика и побрзо чувство на ситост во споредба со сите други достапни решенија што се нудат на пазарот. Празнењето на желудникот е клучно за регулирање на апетитот. Тоа зависи од физичката и хемиската природа на храната, од хормоните во цревата и од невронските патишта што ги регулираат гладот и ситоста. Забавувањето на празнењето е важно за подобро чувство на полност по оброк. Според друго ин-виво клиничко испитување, каролин ги модулира инкретинските хормони преку забавување на празнењето на желудникот и влијае врз невронските патишта одговорни за ситоста и гладот. Докажани резултати од испитувањето се дека каролин двократно го зголемува нивото на GLP-1, го намалува нивото на грелинот за 67 проценти и го намалува конзумирањето на храна за 47 проценти. Каролин делува така што ги поддржува природните GLP-1 механизми во телото, оптимизирајќи ја комуникацијата меѓу дигестивниот систем и мозокот во однос на гладот, ситоста и користењето на енергијата. Кога се комбинира со ерлим, каролин создава моќен синергиски ефект кој го максимизира контролирањето на апетитот и придобивките за регулирање на тежината на формулата, додека истовремено го поддржува и целокупното метаболичко здравје. Столетан GLP-1 не е уште една диета или привремено решение. Ова е научно потврден пристап кон управување со тежината кој работи заедно со вашето тело, а не против него. Изберете Столетан GLP-1, победете го гладот и превземете контрола над вашиот апетит. Подарете си години живот во добро здравје. Откријте повеќе на нашиот сајт.